Искрено, навистина, тоа беше едно скромно дете кое што дојде во дует, настапи тука со една влашка песна. Ете, почитоците тука, навистина, преталентирано дете, многу мирен, дури така и повлечен во делот, инаку повеќе исто се сеќавам на потоа, нели, кога веќе стана познат, популарен, доаѓаше често тука, Златно Славиче, цел автобус отидовме поддршка негова и во Истанбул, кога пееше на Евровизија, бевме околу 50-ина луѓе од тука, дадовме максимална поддршка. Сите викаат, еве сега сите го фалат. Не, буквално Тоше заслужуваше и заслужува сѐ уште почит, бидејќи навистина беше посебна личност. Многу добра личност и многу хумана и многу ја сакаше работата што ја работи. Имавме неколку заеднички настапи на еден хуманитарен концерт, неколку во универзална сала. Нема да заборавам, мислам, тоа што он го правеше со децата тие, посебно со дечиња што беа и во инвалидски колички со посебни потреби, тоа беше за нив посветено, заеднички имавме концерт, настап. Навистина, тука тоа човек не може да глуми.